Комисијата за заразни болести в понеделник ќе разговара за воведување мерки во однос на заштита на границата против ширењето на делта сојот на коронавирусот, кој се рашири низ Европа, и ќе процени дали тестовите се вистинска мерка со која ќе може да се заштитиме, соопшти денеска министерот за здравство Венко Филипче, додавајќи дека засега не се планираат други рестрикции. Тој потенцира дека во моментов министерството најмногу е фокусирано на вакцинацијата и очекува до следниот петок да бидат вакцинирани околу 500.000 граѓани. Денес пристигнаа и 10.000 вакцини на AstraZeneca, донација од Хрватска, и од наредната недела ќе бидат дистрибуирани во вакциналните пунктови низ земјата, изјави министерот Филипче. Тие од почетокот на следната недела ќе бидат дистрибуирани по вакциналните пунктови ширум земјата, а хрватската влада изминатите денови донесе уште една одлука да донира уште дополнителни 20.000 вакцини, кои што ќе бидат или вакцини од производителот AstraZeneca или вакцини на производителот Модерна.